Жителите на Штипската улица, Солунска, над 10 години живеат во страх од крадците кои во нивните кути влегуваат и дење и ноќе. Нивните домови налекуваат на кафези, во секој двор имаат кучиња чувари, оградени се со железни порти и мрежа. Околу 200 доматинства на оваа улица денеска побараа решение и од локалната власт. Од нивните домови се краде се и се што, од дрва за огрев, ракија, а среде бел ден, крадците украле и влезна врата. Денски после ручек, околу 5 саато, дојдел, земал, извадил и однесел. Последната преднедела време, на комшијата, цела порта однесена, откачена од ментежињата однесена. Другиот комшија под нас, улезено внатре, од покукнина, ни они самите не знаат што е украдено. Се чувствувате ли безбедни? Не. Не се чувствуваме безбедни. Крадците, разбойниците се најчесто во алкохолизирана состојба или под дејство на наркотици. И без размислување прават се и се што. Само што беше спрел ракијата и акумулатор и 60 кила ракија ми беа украдели. На камерата се гледа, комшијата има камера. Прибуваме, джабе, тој било гласачко тело. Така ми кажа у полицијата исказ нени. Не можеме ние ништо што да направиме. Абе викам, има ги на камера, има на се, не е вален на камерата. Што да ти кажу? Мештаните на улица Солунска велат дека крадците напаѓаат во групи. Поголем дел од нив се малолетници. Лесна мета им се празните кути, но и домовите на повозрасните лица. Велат мештаните. Градоначалникот Иван Јорданов бара 24-часовен полициски пункт во овој дел на градот, со цел брзо да се реагира. Во оваа прилика сакам да апелирам до СВР Штип, до началникот на СВР Штип, да излезат на терен да поразговараат со граѓаните, да ги слушнат нивните секојдневни проблеми, крикот и гласот на народот. Затоа што ова се провлекува со години наназад, тие се небезбедни. Она која што можевме сите да го констатираме, дека тие даваат предлог да се направи 24-часовен пункт во непосредна близина, за да можат побрзо да се интервенира, побрзо да се пријавува и на тој начин да се намалат овие последици и оваа тенденција на ограбување и на небезбедност која што се случува. Секторот за внатрешни работи преку писмено сообщение го демантира Штипскиот градоначалник. Во него се дава анализа за колку проценти е намален криминалитетот и кражбите. А конкретно за улицата Солунска се вели дека во текот на 2023 година имало 4 кражби, од кои расветлени се 2. Во сообщението се наведува и дека СВР Штип во неколку наврати побарале формирање на локален совет за превенција, но досега општината не го формирала.